Македонските земјоделски производи се безбедни бидејќи земјоделците ги почитуваат стандардите за исправност во производството на храна, реагира Ѓорги Каракашев, претседател на Националната земјоделска мрежа. А проблемот се јавува тука што кај нас се јавува една кампањска, значи негативна кампања, кај луѓето се внесува, значи, еден вид, како да кажеме, недоверба према македонските земјоделски производи. Ние како земјоделци можеме да кажеме дека ги спазуваме сите нормативи за заштита на храната според тие европски прописи и стандарди. Повод за реакцијата до јавноста е појавата на информацијата во некои медиуми дека во македонската зелка се пронајдени недозволиви пестициди. Денови сме сведоци дека има некое известување од страна на хрватското Министерство за земјоделие дека македонската зелка се најдени некои резидуи од забранени пестициди, што ние апсолутно не го демантираме. Според Каракашев, македонските земјоделци се доволно едуцирани и одговорни и не би ризикувале труење на сопствениот народ, но и губење на пазарите, дома и во странство. Значи, ние буквално целата палета која служиме за заштита на растенијата е усогласена со европските директиви. Тоа што се јавува, инцидентни случаи се јавува, али тоа си е работа на земјоделски инспекторат и треба да бидат што поожрни во тај дел, значи. Бидејќи да овој начин се, значи, нарушува целосно довербата на конзументите, на потрошувачите.